Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме манџа со џигер и сланина. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 375 грама џигер, 60 грама брашно, три фаши сланина, три главици бел кромит, три моркови, четири чешниња лук, две лажици оригано, една конзерва сечкани домати, една коцка за пилешка супа, сол и бибер, маслиново масло и врела вода. За подготовка на овој рецепт користиме делимано тава за пржење и експрес лонец. Време е за сечкање. Исечкајте ги морковите да изгледаат убаво, а кромидот излупете го и оставете ги главиците цели. Кромидот убаво изгледа во манџа кога е цел. Исечкајте го лукот, потоа и сланината и спремни сме за месото. Извалкајте ги џигерот и сланината во брашно со сол и бибер и пропржете ги во тава со маслиново масло за да ги задржат соковите. Тоа секогаш и дава дополнителен вкус и густина на манџата. Ставете ги сите состојки во експрес лонецот, вклучувајќи ги доматите од конзерва, зеленчукот, коцката за пилешка супа и ориганото. Оставете ги да се варат во експрес лонецот 20 минути. На крајот внимателно ослободете го притисокот од лонецот и извадете го капакот. Ќе видите прекрасна манџа која е спремна за јадење за само 30 минути. Ова јадење го сервираме врз основа од палента која ја подготвивме со путер и млеко. Палентата е одличен прилог за богати манџи со месо, но јадењето можете да го сервирате и со пире од компир. Делимано лонецот за експрес готвење го намалува времето на подготовка најмалку за половина, а понекогаш и повеќе. Подгответе јадење наутро, згответе го во експрес лонецот кога ќе се вратите дома и ќе биде спремно за 20 до 30 минути. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.